Во дневникот на регионалната телевизија О2 ќе гледате. Тешка сообраќајна несреќа на автопатот помеѓу Мешеишта и Требеништа. Три лица тешко повредени. Директорот на Агенцијата за млади и спорт во посета на втората смена на летниот училишен спортски камп во Охрид. Светлички билборд на влезот од Охрид за добре дојде на туристите. Необходна е корекција на проекциите за приходи и расходи. Расправа за ребаланс на буџетот. Екстерното ќе започнува од 600 одделение. Оценките нема да стојат во сведителството. 1490 земјоделци од регионов поднеле барање за субвенции. Нов современ детски парк во близина на Машка плажа во Струга. Промовиран проектот во ведување на младите талентирани автори во дигиталната издавачка индустрија. Василиј Топаловски ќе дебатира на 37-то издание на Елендинскиот пливачки маратон во Охрид. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме во продолжение трите топ настани кои што го одбележуваат денов. Тешка сообраќајна несреќа на магистралниот пат Охрид-Кичева. Три лица тешко повредени. Расправа по предложение од ребаланс на буџетот за 2016 година. Реформите во правосудството тема на средбата на Нуланд со владини представници од Албанија. Не го минувајте каналот. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Три лица се здобија со тешки телесни повреди во сообраќајната незгода што денеска во 7 часот и 50 минути се случи на магистралниот пат Охрид-Кичево на потегот помеѓу селата Мешеишта и Требеништа. Во тешката сообраќајна незгода учествувале две патнички возила, джип Порше со дипломатски ознаки и Крајслер со американски национални ознаки, како и едно товарно моторно возило марка Ивеко со македонски национални ознаки. Тешка сообраќајна незгода се случи утрово во 7 часот и 50 минути на магистралниот пат Охрид-Кичево на потегот помеѓу селата Мешеишта и Требеништа. Во тешката сообраќајна незгода учествуваат две патнички возила джип Порше со дипломатски ознаки и Крајслер со американски национални ознаки, како и едно товарно моторно возило марка Ивеко со македонски национални ознаки. Стравотна гледка зад мене, се уште се свежи трагите од тешката сообраќајна несреќа која утро во околу 8 часот се случи на магистралниот пат Охрид-Кичево. Во сообраќајната несреќа учествувале патничко моторно возило Порше и патничко моторно возило джип како и камион. Очевидците на настанот кои не сакаат да зборуваат пред камерата велат дека гледката била стравична. Сообраќајката се случила кога патничкото моторно возило джип сакајќи да го избег за го премине автобусот кој што се наоѓал пред него, со предната страна удрил во камионот кој што се трудил да го избегне, а потоа од ударот се префрлил на спротивната страна каде што со предниот дел удрил во патничкото моторно возило джип. Ова се сеуште неофицијалните детали, со повеќе детали од увидот кој што се уште е во тек и од надлежните институции. Во тешката сообраќајна незгода повредени се 4 лица, од кои 3 со тешки телесни повреди и едно со лесни телесни повреди. Маш негде на околу 65 до 70 годишна возраст, со тешки телесни повреди, свесен донесен на хирургија, со една голема рана во предел на париеталниот дел на главата, истата збрината, беше прилично искрварен, но за среќа пациентот нема внатрешни крварења, значи во главата, во гранниот кош и во стомакот. Моментно се утврдуваат причините за сообраќајната незгода, како и тоа дали истата е случена во момент на претекнување на возилото джип Крајслер, во кој се наоѓале трите сега тешко повредени лица над возилото Порше. Во моментов се вршат интензивни активности со цел утврдување на причините за настанатата сообраќајна незгода. Акцентот е ставен на информацијата дали причина за сообраќајната незгода е невнимателното претекнување на колона возила во која што бил и джипот марка Порше,
односно претекнувањето извршено од првото возило джип марка Крајслер со американски национални ознаки. Неофицијално дознаваме дека трите повредени лица кои што се наоѓале во моторното возило Крајслер оделе на веритба. На местото на сообраќајната незгода извршен увид во присуство на јавен обвинител, сообраќаен вештак и полициски екипи од полициската станица за безбедност во патниот сообраќај Охрид. За време на увидот сообраќајот беше во прекин за товарните возила и автобусите, додека патничките возила беа пренасочувани по локалните патишта. Втората смена на летниот училишен спортски камп во Охрид ја посети директорот на Агенцијата за млади и спорт Маријан Спасиски. Заедно со Спасиски кампот го посетија и спортските легенди Јошко Миленковски и Зоран Бошковски Чок. Во рамки на кампот, најдобрите ученици од државните надпревари имаат можност да тренираат и учат од најдобрите спортисти во Македонија. Најдобрите спортисти од основните и средните училишта од Македонија учествуваат на летниот училишен спортски камп, што седма година се одржува во Охрид во организација на Агенцијата за млади и спорт и Федерацијата на училишни спортови. Ракомет, шах, боречки, вештини, фудбал, велосипедизам, карате се дел од спортовите со кои се занимаваат учесниците. Тие се задоволни што 7 дена имаат можност да се дружат и да стекнуваат искуства од врвни македонски имиња во спортот. Веќе некои се 4 години се занимавам со велосипедизмот, имам освоено многу голем број на медали и некои се 3 до 4 пехари кои што ги имам освоено за најдобар млад возач. Јас се занимавам со одбојка 2 години. Одбојката ја го избрав како спорт, бидејќи од здравствени причини и бидејќи не беше исполнувачки. И сакав да го тренирам, бидејќи беше како предизвик за мене. Тренирам шах од мојата 7-8 година. Почетоците ми беа со мојата стрина и се навлеков на оваа древна игра. И до ден денес продолжувам да играм. 9-кратен државен првак на Македонија, од неодамна и репрезентативец во сениорската репрезентација на Македонија. Учениците спортисти од втората смена ги посети директорот на Агенцијата за млади и спорт Маријан Спасески. Тој истакна дека преку изградбата на голем број спортски објекти, како и доделувањето на стипендиите за младите спортисти и организирањето на овие кампови, се зголемува бројот на наградени ученици спортисти на државните надпревари. За најдобрите 300 ученици секоја година го организираме училишниот спортски камп. Јас верувам дека на тој начин не само што успеваме да го омасовиме училишниот спорт, бидејќи од година во година се зголемува процентот и бројот на ученици вклучени во спортски активности во наставата, туку истовремено гледаме да го воларизираме трудот на учениците и да ги наградиме највредните и најуспешните ученици токму со оваа награда со бесплатно учество на 7-дневен училишен спортски камп. И македонските спортски легенди Јошко Миленковски и Зоран Бошковски Чоко, учесници на овој камп, задоволни од тоа што во Македонија од година во година се зголемува бројот на наградени спортски таленти и се надеваат дека децата еден ден ќе бидат дел од македонските репрезентативни состави. Низ разговорите, низ нашите заеднички тренинзи, можев да го видам потенцијалот на овие наши млади спортисти и уште еднаш морам да кажам дека сум пресреќен што сум тука и верувам дека и во иднина ќе бидам сведок на вакви успешно организирани кампови кои всушност представуваат една добра перспектива за нашиот македонски спорт и верувам во една подобра иднина со овие млади спортисти со кои сите треба да работиме и да помогнеме во нивниот развој, верувам во една посветла иднина на нашиот македонски спорт. Почешен што сум присутен тука. Благодарност и до Федерацијата на училишен спорт и на Агенцијата за млади и спорт. И се надевам дека после ова дружење и новија млади спортисти, понатаму ќе произлезе некој квалитетен спортиста што ќе ги брани боите на репрезентацијата на Македонија. Најдобрите ученици од државните надпревари имаат можност во овие 7 дена да тренираат и учат од најдобрите спортски имиња, како што се Маријан Докузовски, Мартин Несторовски, Огнен Стојановски, Пепи Манасков и други. Општина Охрид постави светлечки билборди на влезот на градот со цел да им посака топло добре дојде и пријатен пат на посетителите, како и знак на љубезност и гостопримство. Тие пак да го изберат Охрид за своја омилена дестинација.
Општина Охрид и понатаму вложува свој максимум трудејки се да ја покажи и презентира љубезноста и гостопримството пред гостите кои го посетуваат градот. Така и оваа година општината навлезот во градот на светлечки поставен билборд им посакува топло добре дојде на сите туристи и пријатен пат на сите кои излегуваат од него, со посвета пак да се вратат, затоа што Охриѓани се одлични домакини и имаат што да понудат, порака на македонски и англиски јазик. Комбинирани се со символот на градот и црквата Канео, како едни од заштитните знаци на градот, кои ја презентираат богатата македонска историја и културно наследство. Фотографијата и дизајнот се изработка на охридскиот продуцент Данијел Јовески. Според најавите од општината и понатаму ќе се поставуваат вакви светлечки реклами, но со различна тематика, на повеќе локации во Охрид, затоа што неодамна локалната склучи договор со три компании од Скопје и Тетово за континуирано вршење на вакви активности. Во промоцијата на Охрид, преку ваков вид на пропагандни рекламни материјали се вклучија неколку локални продукции кои доброволно донираат фотографии и учествуваат во техничкиот дел на изработката. Ваквиот начин на пречекување и испраќање на нашите и странски гости е дополнителен гест кој несумнено ќе биде интересен за сите. Во Собраниската комисија за финансирање и буџет денеска почна расправата по предложениот ребаланс на буџетот за 2016 година. Потребата од носење нове ребаланс се должи на промената на проекцијата за растот на бруто домашниот производ поради политичката криза од првични предвидените 4% на 2,3%, поради што е необходно да се изврши корекција на проекциите на приходите и на расходите. Ребалансот на буџетот ќе обезбеди на време на исплата на сите планирани обврски. Во Собраниската комисија за финансирање и буџет, расправа по предложениот ребаланс на буџетот за 2016 година. Потребата од носење на овој ребаланс се должи на промената на проекцијата за растот на бруто домашниот производ поради политичката криза од првично предвидените 4% на 2,3% поради што е необходно да се изврши корекција на проекциите на приходите и расходите. Во периодот јануари-мај 2016 година, купните приходи реализирани се во износ од 68,7 милиарди денари, што представува зголемување од 4,3% во однос на истиот период од претходната година. Даношните приходи и социјалните придонеси изнесуваат 61,1 милиарда денари, односно 88,9% од купните изворни приходи. Миноски истакна дека измените и дополнувањата на буџетот на Република Македонија за 2016 година се однесуваат на ревидирање на приходната страна на буџетот за 2% согласно остварувањата во првите 5 месеци од годината. Реалокација на средствата меѓу буџетските корисници наменети за исплата на плати и обезбедување дополнителни средства за фондот за пензиско инвалидско осигурување, социјални причини исплата на пензиите, намалување на одредени позиции кај буџетските корисници кај кои е евидентирана забавена динамика на реализација или постигнување на одредени заштеди, обезбедување дополнителни средства за проектот за изградба на националниот гасоводен систем. Купните расходи на буџетот на Република Македонија во периодот јануари-мај 2015 година се реализирани во износ од 75,1 милиарда денари, при што тековните расходи изнесуваа 69,8 милиарди денари. Во овој период исплатени се 10,7 милиарди денари за плати и надоместоци за вработените во институциите кои што се буџетски корисници. Миноски истакна дека со ребалансот е одобрено зголемување на приходите кои буџетските корисници ги остваруваат на собствените сметки по основ на донации за околу 1 милиарда денари кои се однесуваат за реализација на ИПА проектите. Социјалните придонеси согласно остварувањата се очекува до крајот на годината да остварат благ пораст во однос на иницијално буџетираните околу 2%, односно тие се ревидирани на ниво од 50,1 милиарда денари. Екстерното тестирање да започнува од 6 одделение, добиените оценки да не стојат во сведителството на ученикот и наблюдувачите да се избираат на јавен конкурс, предвидуваат новите законски измени за основно и средно образование што беа усвоени од Собранието на Република Македонија. Клучни измени и дополнувања на Законот за основно и Законот за средно образование со цел да се подобри процесот на екстерното проверување.
Со овие измени и дополнувања ќе се излезе во пресред на барањата на родителите и наставниците, а најмногу на учениците во основните и средни училишта. Истакна пратеник од Драган Данев. Како една од поважните измени на процесот на екстерно тестирање е воведување на додаток во свидетелството во кој што ќе се наоѓаат резултатите од екстерното тестирање, а не како што беше до сега, каде што резултатите од екстерното тестирање беа во рамките на свидетелството. Со самото воведување на овој додаток, истовремено се воведува уште една измена со која што резултатот од екстерното тестирање на учениците како додаток нема да влегуваат во конечниот успех на ученикот, односно тие нема да влијаат на просекот на успехот од оценките во свидетелствата на ученикот. Токму со овие измени се решаваат недоразбирањата кои што настана во јавноста околу оценката недоволен еден во свидетелството, која што претходно влијаеше во општиот успех на ученикот. Дополнително резултатите од екстерното тестирање во средното образование, иако нема да влегуваат во општиот успех на ученикот, сепак тие ќе влијаат при упис на ученикот на факултет. Односно, резултатите од екстерното тестирање во основното образование ќе влијаат при упис на ученикот во средно образование. Како една од клучните измени во Законот за основно образование представува промената на започнување на процесот на екстерно тестирање. Односно, наместо екстерното тестирање да започне од четврто одделение, како што беше до сега, со овие измени тој ќе започне да се применува во шесто одделение. Како уште една новина која што се воведува е тоа што новите измени дополнување на овие два закони ќе се овозможи на Државниот испитен центар да воведе апликација со пробни тестови на кои учениците ќе може да вежбаат и да се подготвуваат за екстерното тестирање кое што ќе им следува, кое впрочем ќе значи олеснување и приближување на учениците кон самиот процес на тестирањето. Данев истакна дека со цел надменување на досегашните пропусти во процесот на екстерното тестирање на учениците, со овие измени ќе се овозможи дополнително уредување на процесот на екстерното тестирање, односно преку годишна ревизија и ажурирање на базите на дадените прашања. Ќе се подобри квалитетот на прашањата и системот на екстерното тестирање на учениците во целост. Вкупно 1490 апликанти од Охрид поднеле документи за субвенции во растителното и земјоделско производство, информираат од подрачната единица во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство Охрид. Новина е дека и фармерите оваа година за прв пат ќе може да поднесат барање за субвенционирање на осигурување на добитокот. Апликантите ќе може да ги поднесат своите апликации до 31 август. 30. јуни беше рокот за поднесување барања за субвенции кај земјоделците од Охрид и регионот. Земјоделците имаа можност да ги поднесат своите барања електронски и директно во канцеларијата на подрачната единица за земјоделство, шумарство и водостопанство. До предвидениот рок, вкупно 1490 земјоделци од Охридскиот регион поднеле барања за субвенции за оваа година и истите ќе бидат прифатени врз основа на податоците во единствениот регистар за земјоделско стопанство. Земјоделците од Охрид и регионот своите барања ги поднеле за добивање субвенции за своите земјоделски површини. Барања за субвенции поднеле и земјоделците кои се занимаваат со сточарство. Од канцеларијата на министерството вела дека многу успешно е завршена постапката за аплицирање и дека без гужви и дополнителни компликации е завршена процедурата, но апликации понатаму пристигнуваат, со што се очекува бројката на апликанти да биде многу повисока. Од оваа година и фармерите за прв пат можат да поднесуваат барања за субвенционирање на осигурувањето на добитокот. Земјоделците за да го осигураат добитокот треба да поднесат барање во подрачната единица на Министерството за земјоделство до 31 август годинава. Со овие податоци во целост се исполнети очекувањата на Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој, како и подрачната единица на Канцеларијата за земјоделство, шумарство и водостопанство. На површина од 3200 метри квадратни во близина на Машка плажа во Струга беше пуштен во потреба детскиот парк кој што е прв од ваков вид во овој туристички центар. Целиот проект е со донација од турската општина Бујук Чекмеџи од општината на градот Истанбул. Градоначалникот на Струга Зијадин Села најави реализација на уште неколку проекти со финансиска помош од оваа турска општина. Струга доби нов современ детски парк со турски средства од општината Бујук Чекмеџи. Градоначалникот на Струга Зијадин Села истакна дека ова е само почеток на еден од неколкуте заеднички проекти кои ги имаат со општината. На почеток сме изградба на едно училиште во рамките на браќа Миладиновци, додаде Села. Сме во
почетна фаза за изградба на два паркови. Една ќе биде во знак на збратимување помеѓу двата ова општини. Еден парк ќе биде во општина Бујук Чекмедже, и кој најверојатно ќе носи име од Струга или нешто што е поврзано со Струга, а другиот парк ќе биде изграден тука во Струга, кај делот на женската плажа, она големата просторија, можда вие знаете каде се наоѓа. Тоа ќе биде најголемиот парк на Струга, и Струга заслужува да има еден добар парк, голем парк, за да, нели, секој ден да ја направиме Струга уште поубава. Проектот е вреден околу 90.000 евра. Детскиот парк се состои од реквизити за најмладите и од така наречената фитнес зона, и е подарок за децата од Струга. Представникот на Обштината Бујук Чекмеджи, Кемал Акар Гавас, кажа дека ќе проложат инвестициите од нивна страна во Струга. На кратко да ви кажам дека за овој проект председател на Обштината на Бујук Чекмедже и заедно со други соработници од таа Обштина и заедно со председател на Обштината на Струга, господин Зијадин Села, Истанбул Бујук Шехир, и Обштината Кадир Топбаш. Топбаш, заедно со нив, овој проект, значи, тие беа иницијаторите главни што се направи. Во исто време во тек изградба и на спортската сала во средното училиште Ибрахим Темо во Струга со средства од Бујук Чекмеджи и општината на град Истанбул. Охридјани и гостите од странство ќе може да оживаат во новата понуда на Охридското езеро на новоотворената плажа Тропикана во туристичката населба Свети Стефан. Врвна услуга, млад и услужлив тим и одлични коктели се само дел од понудата на Тропикана. Менаџерскиот тим најавува интересни евенти во текот на летото. Охриѓани и туристите кои како дестинација за одмор го избрале Охрид, ќе можат да уживаат и одморат на уште една плажа, модерно опремена, го носи името Тропикана. Во туристичката населба Свети Стефан, иако неодамна отворена, работи со полна паря и на Тропикана врие со наши и странски туристи. Добрата понуда, врвните коктели и услужливиот млад тим е задолжен за убавата летна атмосфера. Еве неколку дена како што ја отворивме плажата, во понудата имаме врвна услуга и супер тим задолжен за тоа и за одлична забава за сите кои ќе дојдат на Тропикана. Имаме најразлични коктели кои за сега се доста барани кај гостите, а планираме и да ја збогатиме понудата со храни, со храна и други видови напијалоци. Ангеловски за оваа летна туристичка сезона најавува интересни настани и многу забави на новата дестинација за одмор и рекреација, плажата Тропикана. Фондацијата Македоника во соработка и со финансиска поддршка на Меѓународниот фонд за промоција на културата на УНЕСКО во Охрид го промовираше проектот «Воведување на младите талентирани автори во дигиталната издавачка индустрија». Издавачката комисија ќе избере 40 најдобри кои што ќе бидат наградени со авторски хонорар. Најдоброто дело на проектот ќе добие специјална награда во вредност од 1000 американски долари. Фондацијата Македоника во Охрид го промовира проектот «Воведување на младите талентирани автори во дигиталната издавачка индустрија». Можност за учество во проектот имаат сите автори на возраст од 18 до 30 години, а сите пристигнати дела што ги задоволуваат критериумите за подобност ќе бидат објавени во бесплатната дигитална библиотека на Фондација Македоника. Се работи за проектот во трајање од една година, каде што 40 на млади автори од Македонија ќе можат своите дела, многумина од нив и за прв пат, да ги објават во нашата дигитална библиотека. За тоа ќе бидат хонорирани. Читателите ќе можат да ги коментираат и оценуваат делата. На крајот на проектот ќе биде објавен победникот на проектот. Жанрот на делата за доставување не е ограничен, односно авторите можат да конкурираат со проза, поезија и драма со едно или повеќе дела. Она што е битно, што младите автори ќе можат своите дела да ги презентираат, но не само на македонската публика, туку затоа што е под финансиска институционална покровителство заштита од УНЕСКО и ќе бидат презентирани во сите земји членки на Обединетите нации, така да ќе можат младите македонски автори да бидат презентирани и надвор државата. Во период од 10 месеци се очекува многу млади и непознати автори за прв пат да ги објават своите дела. Проектот е со финансиска поддршка на Меѓународниот фонд за промоција на културата на УНЕСКО.
Традиционално во Охрид оваа година по 37 пат ќе се одржи малиот и линденски пливачки маратон, на кој за прв пат ќе учествува и 8-годишниот пливачки талент од Охрид Василиј Топаловски. Традиционално во Охрид оваа година по 37 пат ќе се одржи младиот линденски пливачки маратон. Пливачите ќе бидат поделени во три старосни категории, и тоа од 10 до 16 години, од 16 до 35 години и најмладата група Циципан, кои ќе ја пливаат 2,5 километарската патека од кај поранешниот хотел парк до градското пристаниште во Охрид. Еден од учесниците кој ќе дебитира на овој маратон е и охриѓанецот Василиј Топаловски, млад талентиран пливач кој веќе извесен период макоторпно тренира во зголемување на кондиционата издржливост и усовршувањето на техниката. Се работи на техниката, се работи на кондиционите тренинзи, на неговата кондиција, подобрување на кондицијата. Се работи за дете кое има 8 години, кое сите родители ќе ме сватат, сепак дете од 8 години сака да има детска игра. Тешко е да се воспостави еден контакт меѓу тренерот и Василиј, меѓутоа со напорна работа, со едноставно жртвуваност од моја страна и од Василиј, работите одат во добар тек. Василиј безрезервно се вложува во пливањето и секојдневно ги одработува тренинзите на отворениот пливачки базен при спортско-рекреативниот центар Билјанини извори. Јас прв пат ке пливам и се спремам за малиот маратон. Јас дневно тренирам само еднушка. Дали се спремаш кондиционно на базенот или работиш и на техника? Па и на техника и на кондицијата. Мислам дека ќе бидам спремен. Покрај напорните тренинзи во базен, Василиј работи и со фитнес инструктори, а покрај тоа во соработка со нутриционист му е одреден и нов режим на исхрана. Се надевам на добар исход. Василиј веќе почна со помош на фитнес тренери, со помош на нутриционисти. Неговиот режим на исхрана е малу поинаков од другите негови врсници. Значи, прима доста белковини, прима калциум, магнезиум во храната, јади пилешко, пија јогурт многу и така да неговата исхрана веќе се може да се каже дека е на висина на професионалните спортисти. Да се надеваме дека овој млад охридски пливачки бисер ќе ги оствари зацртаните планови и ќе постигне видни резултати на овој 37-ми поред и линденски пливачки маратон, а во иднина ќе биде и амбасадор на градот Охрид и Македонија, учествувајќи на големи пливачки настани ширум светот. Од дневникот на регионалната телевизија О2 следува временската прогноза.
Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Останете на О2 телевизија и имајте пријатно попладне.